Почитувани граѓани, почитувани новинари. Ѓорѓи Иванов, исто како и Христијан Мицковски, молчи за актуелниот случај со вработувањата на ќерката на неговата советничка и основаните сомневања за непотизам, односно судир на интереси. Како што го истера целиот мандат, така и ова молчејќи. Молкот мора да престане. Борбата против непотизмот, партизацијата и злоупотребата на државните институции започна и враќање назад нема. Граѓаните очекуваат одговори и превземање одговорност. Анастасија Илиеска, членка на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и на Извршниот комитет на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, поранешна државна советничка во Министерството за внатрешни работи и директорка во УJП, вработена е како советник за безбедност во кабинетот на Ѓорѓи Иванов. Нејзината ќерка, Андреа Илиеска, е вработена во Агенцијата за разузнавање, институција што е под директна надлежност под Ѓорѓи Иванов. Со оглед на овие информации, за овој актуелен случај во кабинетот на Ѓорѓи Иванов постојат основани сомневања за судир на интереси. Покрај ќерката, во државна институција работа добил и братот на Илиеска, Александар Тошески, кој е вработен во Централниот регистар во Прилеп. Ѓорѓи Иванов мора да се изјасни за овој случај во неговиот кабинет. Мора да ги повика роднините на Илиеска да се повлечат од работните места во име на борбата против непотизмот. Добро е што Државната комисија за спречување на корупцијата отвора случаи. Ги очекуваме одлуките на ова независно тело. Најавуваме дека ќе поднесеме претставки за сите останати случаи на вработувања на блиски роднини на функционерите од ВМРО-ДПМНЕ. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нуди решение и веќе започнаа првите повлекувања. Време е да почне повлекувањето на најблиските роднини на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ во име на борбата против непотизмот. Ви благодарам.